Благодарам. Повелете прашања. Господин Спасов, вие сте долгогодишен пратеник во Собранието на Република Македонија. Со оглед на најавената координација во вторник и со доаѓањето на еврокомесарот Хан, очекувате ли тој ден да има позитивен исход и да се затвори барем едно од прашањата кои ги очекуваат граѓаните? Ние очекуваме дека конститутивната седница треба да продолжи и да заврши со позитивен исход, односно со избор на претседател на Собрание. Дали очекувате дека ќе има блокади од Очекуваме дека треба ова прашање да биде конечно затворено и ВМРО-ДПМНЕ и Груевски треба да сфатат дека граѓаните на Република Македонија ја очекуваат новата реформска влада и треба да се испочитува она што беше испорачано како нивна желба на изборите на 11 декември. Само за потсетување, 700.000 граѓани на Република Македонија гласаа за промени и за нова влада. Повелете. Значи, како што предвидува Уставот, како што предвидува Деловникот за работа на Собрание, работите треба да течат согласно она што е законска обврска и регулатива. Прво треба да заврши конститутивна седница, а понатаму да продолжат сите активности во законодавниот дом.